Јазикот на книжевноста има моќ да го пресуздаде светот во безвремени и магични блисоци на совршината и чудесна убавина. Каква е моќта на пораката на женското писмо или женските писатели во општеството, ќе дебатираме со креативните и наградувани, секој со својот автентичен книжевен и новинарски израз, Јагода Михајловска-Георгиевска, Простина Пармаковска и Јана Јовковска. Останете со дебатната емисија Култура. Што значи да се биде жена писател во култура која главната дефиниција на книжевниот авторитет го создаваат прикриено или отворено мажите? Што значи да се биде жена? Жена писател? Жена писател е исто како и жена. Значи, да се биде жена во светот на мажите, ако веќе го дефинираме како свет на мажите, е исто како и да се биде писател, писателка во светот на писателите. Но јас не правам разлика меѓу жените писатели, писателки и писателите мажи. Апсолутно. Не правам разлика што значи тоа да се биде маж писател или жена писател, освен... Меѓутоа тргнуваме од мигот кога може би доминираат по книжевноста. Ако тргнеме од тој миг, мислам дека е некако многу далеко веќе. Според мене е веќе далеко затоа што имаме веќе нови генерации, нови генерации. Апсолутно, така. Меѓутоа, дали сметаме дека книжевноста може би една од најригидните и најпатриархалните средини не, за не сметам дека е една од нај, затоа што ако гледаме во проценти, ако воопшто гледаме на тој начин на нештата, тогаш ќе видиме дека и во светот, не само кај нас, и сликари наспрема сликарки, композитори наспрема композиторки, сите видови уметности во светот е така, да, и кај нас ние не сме далеко од светот, уште повеќе кај нас, бидејќи сме нели така сметаме дека сме попатриархални од светот, дека уште не сме стигнале до него, дека треба да чекуриме уште натаму. Така е. Но затоа има многу причини, се разбира. Секакви, историски, апсолутно, ќе се навратиме, така. Но што значи, еве јас ќе кажам за себе, што значи да сум писателка во светот на, како што беше прашањето. Така, што главно ништо не ми значи во кој свет сум. Мене ми значи пишувањето и воопшто не размислувам кога ќе седнам да пишувам дали во кој свет сум, дали сум овде, дали сум таму, дали сум во светот на мажите, дали на тој начин нешто ќе направам како процес да се смени или не. Значи, мене лично ништо не ми значи. Добра, само на крај, односно на почеток, би сакала да прашам и колку позицијата на мажите, каква е позицијата на мажите во однос на книжевните награди? Дали е неколку подобра позицијата тогава? Јас не сакам многу да зборувам за наградите, ти не ги доживувам како многу важни, веројатно, да, се некаква сатисфакција, но не мислам дека наградите и бројките се оние кои треба да ни бидат некаков репер или некаков критериум во општеството. Дали сме стигнати до некаков цивилизиран свет, што подразбира рамноправен свет, така што сметам дека ако зборуваме за некаква родова еднаквост во книжевноста, дека е многу важно да го позиционираме прашањето пред себе во еден малку поширок контекст. Затоа што книжевноста не може да се одвои од сите други сфери во општеството, тоа е само еден мал дел. Културата, се разбира, така? Да. Така што сметам дека ние се уште живееме во еден родово несензитивен свет и мислам дека сексизмот зирка на пример од секоја ќоше. Ако зборуваме за различни професии, гледаме дека имаме дискриминација во однос на родовите, намерно велам родовите, нели зборувам сега родот како социјална категорија, наспрото и полот како некаква биолошка одредница. Така што борбата за рамноправен свет многу пати луѓето ја сваќаат на еден погрешен начин, како некаков антагонизам кон мажите или кон машкиот свет. Напротив, тоа е еден обид, феминизмот е еден обид за некаква правда, за некаква еднаквост, за праведно општество на крајот на крајот. Така што книжевноста, сметам дека е одговорна да ги поместува тие патриархални матрици кои што не зарабуваат, тие некакви, не знам, ретроградни кафези во кои што општеството не става. Затоа што системот не става, некогаш свесно, некогаш несвесно. Мислам, погледнете само целата слика на културата во нашава земја, или пак медиумската слика, или сликата на книжевноста, на издаваштвото. Така што сметам дека книжевноста во Македонија е само жртва, иако не го сакам овој многу контекст на жртви, оти секогаш кога си жртва, нели, вината е наводно кај другиот, па автоматски одговорноста не е кај тебе. Така. Но би рекла дека сепак книжевноста е само жртва на поширокото општествено обкружување. Се извинувам, Ана не одговори на прашањето за наградите. Јас сакам да кажам дека сакам да додадам дека во
година назад и ако види, ако видиме како ги видиме добитниците на пример на роман на годината, како што е годинава Фросина. Фросина, така. Ќе видиме дека години назад и јас бев, жените почнуваат како изгледа како да доминираат. Може го преземаат кормилото веќе во литературата. Во областта на романот кој што е по дефолт се смета за машка творба, машки жанр, да. И во најтесните селекции на наградите имам жени, мислам тие се вртат имињата отприлика тука се неколку имиња се вртат, но сепак може би доминираат во позиција на сега веќе почна да доминираат и тоа во областта на романот. Ај поезијата се смета како по женствено. Женски жанр и така да. Но во романот и знам дека имаш еден текст од мојот колега на времето кога почна жените да доминираат баш преку наградата роман на годината, еден текст од Ристо Лазаров, поетот и новинар и мој колега и пријател, кој што имаше во наслов жените го презедоа кормилото или нешто така. И беше издржан текст, не беше родово поделен, па кај што сега жените што не ми е место таму. Така. Туку напротив. Да, јас па имам доста по-оптимистичко гледање за позицијата на жената во книжевност, особено во последнава деценија. Па нема згрешам ако речам има цела експанзија на жени. За млади жени авторки, кои што... Автори не би се согласила дека мажот го држи приматот или некаков книжевен авторитет. Барем сега не е така. Мислам, се појавија многу имиња кои што доста кажа, меѓутоа има и војднина доста што да кажат, што да напишат. Еве, ќе ги споменам Лидија Димковска, Николина Андова Шопова, Калина Малеска, Оливера Кировизировска. Листата е долга, мислам, и сега ќе биде долга ако земам да ги набројувам. Во таа смисла се многу сменети работите. Јас лично не се чувствувам нешто дека ми недостига како жена автор или дека се прави некаква разлика. Ни во, ете, во тој книжевен свет на книжевната сцена, нити пак во односот кон читателите. Така што, може би во однос на наградите имаше еден друг конфликт. Изминатите години имаше па некој конфликт меѓу помлада и повозрасната генерација. Писатели, така. Едни ве се жалеа дека наградите се ексклузивно право на повозрасните. А веќе ве зборуваме генерацијски, да, а не... немало за, да, конфликт. Породовите прашања. Има доста жени што ја добили оваа награда, како што кажа Јагода, секогаш има жени во финале. Така. Вирджинија Вулф, Маргарет Јурсанер, Маргарет Дирас, Перл Бак и така натаму се жени писателки кои што навистина ги создадоа некои безвремени вредности во книжевниот израз. Но кога станува збор за Македонија и за нашата литература, дали можеме да издвоиме некои жени кои што создадоа капитални дела во македонската литература? Збориме за минатото сега. Еве, нови генерации имаме кои што... Не би можела да издвам и да кажам дека е тоа, дека тоа се капитални дела. Да. Зашто капитално дело е навистина нешто, според мене е нешто толку далеко од се другото што е 100 места подолу сите други. Капитални дела не од жени писателки во Македонија. Овие што ги спомнавте од светот, мислам дека според мене ни една не наша писателка не би можела да се во овој момент да се премери, да се измери на истото капитално ниво. А добри писателки, добри книжевни дела имаме секако. Знаете, јас тука би се надоврзала, вие спомнавте имиња од светската книжевност. Мислам дека овде повторно... Добро, може би не мора од тој ранг, меѓутоа сепак на едно исто ниво, односно... Ако чепкаме на изминатото, многу помалку се имињата на жени авторки, жени писателки на кои можам да се сетам и тоа веројатно има причини зошто е така. Мислам и процентуално, ако ги разгледаме работите, колку дипломирани книжевници, мажи, нас проти жени имаме во минатите 50 години, да речеме, така? Отидам многу далеко, може би. Но од современата генерација веќе може да зборуваме
Иако и од генерацијата на Јагода, не знам, Лилјана Диријан. Да, можеме да зборуваме. Од и од повозрастните и Оливера Николова, Катица Кјулавкова, Светлана Христова Јоцич. Светлана Христова Јоцич се разбира. Има имиња кои што може да се споменат, но мене на пример ми се поблиски овие современи авторки, не знам, Лидија Димковска, Оливера Кјурвезировска. Да, зборавме дека современи авторки има. Да, Елизабета Шелева, ете, сега се сетив на Бети. Од генерацијата на нашата генерација, моја и на Фросина, ние сме некаде тука блиску. Румена Бужаровска, Ирена Јорданова и веројатно ќе испуштам уште многу. Се разбира дека има некаква прогресивна линија во однос на бројката, е вако веќе така, квантификацијски гледаме бројката на жените во книжевноста, но сметам дека може би не е толку необходно да зборуваме за бројки, туку повеќе за некакви критериуми или за дали можеме да зборуваме за квалитетно писмо. И па тоа сакам да прашам, како ја објаснувате големата потреба за пишување? Кога едноставно секој почна да пишува, дури и оние кои што не сакаат да читаат. Кој не има оди читањето од рака. Просто мислам дека Фросина треба да одговори, бидејќи незината генерација е таа што сака многу да пишува. По-млада генерација, која што навистина многу има. И живееме навистина во едно демократично општество, кое што може би ги замолкна оние луѓе што навистина имаат што да кажат. Па не може да ги замолкне, но... Пишувањето стана своевиден тренд, тоа е очигледно и не гледам дека има нешто лошо во тоа, сепак читателот ги поседува некакви филтри, или што ќе помине низ него и низ неговите вредностни критериуми, нека има понуда, па нели читателот ќе избере што тоа треба да се чита. Добро, интернетот си го направи своето, сега се зборот е достапен секому и тоа колку што има, да, и негативни, има и позитивни страни. Јас исто сум тука некаде на линија со Фросина, иако ќе пробам уште малку да го дополнам одговорот. Демократизацијата на просторот, односно ослободување на некој простор, според мене не представува проблем. Значи, не би сакала да заземам сега некаква елитистичка позиција, дека ексклузивно право има само некои одредени луѓе да пишуват. Само оние утраталентираните или оние кои што се образовани само во таа сфера. Со времето се направи таа селекција, предпоставувам само. Да, но проблемот е што нема кој да направи таа селекција. Тоа, проблемот е во филтрите. Е, веќе и тука затајува. Ама, имахме и ние посебна емисија со книжевната. Повторно зборуваме истата работа. Книжевната критика ја нема. Ја нема културата во медиумите. Значи, оние кои денеска се да речеме на некој начин едукатори. Ние живееме во современо технолошко време. Без разлика дали сме настроени про или против овој технолошки вампир што ни се случува. Ама апсолутно го живееме. Такво е живењето, таква е динамиката, просто треба да се прифати и човек да најде начин да се адаптира, меѓутоа повеќе да ги адаптира тие механизми и на себе, не само да се прилагодува, нели, по секоја цена. Е сега во овој технолошки контекст интернетот дозволува секој да може да соопшти на светот некаква порака. Проблемот е зошто ние не успеваме со години наназад веќе да воспоставиме некакви критериуми за тоа што е квалитет. Во денешно време главни едукатори на помладите генерации се медиумите, не само класичниот образовен, формалниот да речеме образовен систем, така? Каква понуда имаме ние на нашите медиуми? Јас кога ми ставивте да ме поканите да бидам гостинка во оваа емисија, просто се изненадив дека се уште постојат емисии кои што добро, може би целиот систем е култура. Таков, некако поставен. Се разбира, меѓутоа ние веќе немаме културни редакции, нема никакви книжевни критики, критичарите се замолчени. Единствено не би се согласила со начинот како беше формулиран проблемот во смисла дали оние кои имаат што да кажат се замолкнати, може би сами се замолкнати, меѓутоа и сами некако се откажуваат од својот простор. Таа врева може би што се... Да, сметам дека може би во писателската фела немаме доволно храбри писатели кои изминативе години да речеме се обидуваат да одат спроти брановите и гласно да го кажат своето мислење или да направат нешто повеќе во тој контекст. Некако на човек секогаш му е полесно да се адаптира на тоа медиокритетско обкружување, да живее во некаква комфорна зона. Да направи некаков компромис. Да, ако мене ми е добро, не е важно што не ми е добро на другите. Така што тука некако не се изземам себе си од тоа, немете да ме сватите погрешно, сметам дека сите сме виновни што може би дозволивме да не се воспостава такви критериуми во културата. Така што тука повеќе го лоцирам проблемот, не дали не во бројката на млади писатели кои се појавуваат, туку во филтерот кој затајува. Па да. Нека ги има, нека пишуваат и тоа е супер. Колку тоа воопшто не значи дека ако е квантитет дека е квалитет или дека од квантитетот дека може да произлезе квалитет.
туку во тоа мноштво, во тие разгаламени гласови, ќе избие секако квалитетот. Сега, тоа е знак прашање што за читателската публика што е квалитет и сега тоа треба пак наназад да одиме кој вреднува, како вреднува, кој воспитува, кој ги учи децата од мали што е квалитет, што не е квалитет, како се градат тие критериуми. Но во тоа многу гласие и во тој квантитет, секако тој што е упорен, тој што е талентиран, тој што сака да работи и тој што оди напред, ќе избие. Без оглед дали неквалитетот ќе го читаат илјадници на Фейсбук, на интернет и на тие страници, а квалитетот ќе го читаат стотина. Mm-hmm. Без оглед, квалитетот си е квалитет. Квантитетот нема врска со квалитетот, но е добро што пишуваат и добро е што... За да се направи потоа таа селекција, што е добро, што е лошо. Потоа се прави некаква селекција природна, очигледно природна, мислам по пат на... лични мислења тоа се прави, да, интуитивно. И квантитетот на пишувањето навистина е многу жално, смешно звучи. Повеќе пишуваат отколку што читаат, да. Имате право. Не читаат и тоа што ќе си го напишат веројатно не го читаат. Мислам не зборувам за сите. Да, меѓутоа дали дојде време и кога читателите книги за кои што која ги читам, си велам добро, авторов прочитал книгата, си видел реченици, ве видел или како пишува, да. Лекторот го видел ли ова? Тука косата ми се крева од ужас, ама секој според... Да, доаѓаме до теорија дека дури писателите кои што пишуваат не читаат книги. Покрај тоа што читателите не читаат, туку... Да, ќе си напише книга, не се бројувам во тие. Ќе си напише книга, ќе си ја прочита книгата, ако си ја прочита. И дали тука постои класична родова? Никако. Како родова? Во контекст дека мажите автори многу малку се пишуваат, читаат женски авторки. Не. Не би се согласила. Еве, мислам, не можам да извадам некоја статистика од моје лично искуство, јас еднакво имам и читатели, и читателки. И со овој роман би рекла и со претходниот. Еве на сајме супер место да се уверите во тоа. Мислам, нели оние моменти на подпишување книги, па добро денес може да се следи на интернет форуми, си разговараат за книгите, што е супер. Мислам што ете се поттикнати да зборуваат на тема книга. И еднакво има машки автори и женски читатели. Да, не правам разлика. Нема. Но сепак иритира кога писателот не чита книги, кога од... Па и писателот ти чита. И тоа е од тоа мноштво кое што чита или кое што не чита, што дека пишува. Исто како да ако го ставиме во контекст на читатели, така? Не му се чита. Ти си го напиша тоа и си мисли дека тука завршува светот и неговата мисија. Еве, Фрусина кажа едно убаво искуство дека има подеднакво, барем да. Гледа дека има, да, дека многу сум пријатно изненадена што воопшто ги има, мислам што да, ова се нови генерации кои што на да. Изненадува фактот. Имаше читатели што ја чека со радост новата книга, мислам да го видите, тоа е не знам, нема зборови да го опишам. Баш бев пријатно изненадена точно од последниот сајм во Македонија. И не само младата генерација дека читаат и мажите исто како женски книги од наводници. И мојата генерација толку многу често порано се изненадува, сега веќе не се изненадува. Мислев дека повеќе, секогаш сум мислела дека жените повеќе читаат, но малце се го корегирав тоа мислење. Жените полесно искажуваат и коментираат. Маж да седне да напише, значи сега зборам за мојата генерација. Маш да седнем да напиша на Фейсбук или да искоментира или да ми се јави, е многу поредко од колку жена. Но кога ќе сретнам маш кој што ми прочита некоја книга, тој на исти начин зборува за неа како и жените и исто се воодушевува од некоја работа од кој што просто не ми се верува дека маш. Може ли да расчистиме, дали има женско писмо или генерално универзален
метафори и универзален јазик на поетите. Не би се согласила дека постои типично женско писмо или... Тоа се од времењата на Вирџинија Вулф, кој што кажува дека жените имале проблеми во минатото, бидејќи употребувала машки реченици, кои што не се одвесувале на нивниот книжевен јазик, односно на нивниот начин на пишување, меѓутоа и така било упропастени многу романи, како што се на Джордж Елиот или на Систрите Бронте, меѓутоа потоа се појавува Джейн Остин, која што го измислува тој женски стил на пишување, женски реченици, која што поедноставно се изразуваат мислите. Од денесен аспект, дали можеме да направиме... Го споменавте и овој историски контекст, така што сметам дека во тој период, еве, ако зборуваме за времето од на Вирџинија Вулф, да, жените не само што не пишувале, него тие немале право на собствен избор. Нели собствена соба е токму за тоа, за слободата и затоа и пишувале и под машки имиња, како да, пишувале и во театарот. Еве ние оваа емисија снимаме во театар, па сега се сетив дека најголем дел од жените кои биле вклучени во театар, тие или пишувале под машки псевдоним, или оние кои сакале да бидат актерки, например, знаеме, нели, ги стискале градите, се криеле под маски и така натаму. Се сетив и на Олимпија Дегуш, тоа е француска драмска авторка, која што на крајот неславно завршува, нели, така, таа умира, токму затоа што се обидала во еден временски контекст да напише една декларација за правата на жените, очекувајќи дека, нели, после Француска револуција, конечно жените ќе добијат права на глас и така натаму и така натаму. Така што во тоа време, навистина... Била поинак, може би, бил поинаков контекстот, меѓутоа денеска претпоставувам дека веќе немаме така, јас не би се женско да, писмо. Не мислам дека може да, не би сакала да зборувам за типично женско или типично машко писмо, но може би има некаков женски сензибилитет. И тоа повторно, еве кога ќе речам вака, кога се преслушувам сама себе, кога ќе речам женски сензибилитет, тоа повторно веројатно доаѓа тоа како ние ги воспитуваме децата, нели, новите генерации, затоа што на момчињата од мали нози им се вели дека не треба да плачат, дека не треба да ги изразат своите емоции, да не покажат наводно слабост и така натаму. Таа експресија на внатрешното се смета за погрешно за едно момче, се смета како типично женска особина. Нели, а пишувањето и книжевноста е факт, всушност, првиот браник на експресијата на внатрешниот свет, на собствените интимни ходници. Така што во тој контекст, затоа би зборувала повеќе за некаков сензибилитет. Иако еве сега размислувам и за филмот, и во филмот не би можела да кажам дека има женски или машки филмски јако. Јас, баш за сензибилитетот. Јако да е токму од тој свет. Абсолютно тој свет што може... Да, кога гледаме филм, не можеме секојаш да кажем, ако не знаеме кој е режисер, не можеме секојаш да знаеме дали е режисерка или режисер. Некогаш препознаваме женски сензибилитет и кога ќе видиме кој е режисерот, дека е маш и дека имал жестоки филмови машки, под наводници предходно, а дека сега направил таков филм, се изненадуваме. Така и во... Во книжевност. Дали можеме да препознаеме, еве, без да прочитаме кој автор, да препознаеме? Па... Може би по стилските спецификации, па, да, по нешто, не по... Ама некако женско писмо, машко писмо. Мислам, далеко сме од времето на Джордж Елиот, кутрата Мери, која што морала да се вика Джордж за да... За да пишува, за да го пишува тоа што сака да го напише, веројатно сметала и веројатно така било, дека не би било добро да се издава себе си, па ајде сега некој Джордж ќе го работи тоа. А Бронте, например, јас ова... Сестрите Бронте, да? Сестрите Бронте, сега кога го слушав прашањето, се сетив дека во мојата многу рана младост, детство, значи уште пред пубертет, се труев со книгите на Сестрите Бронте. И мене тогаш, до ден денес, тие ми се останете како најженски писма. Например, Вирџинија Вулф вели дека... Сосема спротивно. Сосема спротивно. Така, и мене ми се... Нели, така што релативно е. Инако женско и машко писмо никогаш, ниту пак сега, ни пак некогаш ќе делам така на женско и машко. Апсолутно, пошто универзален јазик, да. Поетски јазик, да. Инспирација, метафори, каде што нема тука род. Нема. Со вашата колоритна нарација на чудесен начин ги привлекувате и ги предизвикувате читателите. Романописец сте, есеист, новинар, добитник на значајни награди и признанија, меѓу кои наградата Стале Попов за новиот роман Манастирот Фуентеравија. Романот Индиго Бомбај беше прогласен за роман на годината.
Каменот од твојот ден исто така беше награден со Рацинововото признание за најдобро прозно дело. Во новиот роман вашата порака е бидете храбри и надминете ги вашите манастирски ѕидови. Дали романот, дали книгата треба да биде секира за смрзнатото море во нас, како што рекол Кафка? Дали треба да биде? Не, ако некој си постави таква цел дека треба да биде секира за, може би ќе ја промаши целта, не знам. Или да се надминат манастирските ѕидови во нас? Јас сметам дека, според мене, за мене, слободата е највисоката вредност во вертикалата, треба да во постоењето на човечкото битие. Апсолутната слобода. И апсолутна слобода, не, апсолутна слобода е апсолутна осаменост, не зборуваме за таа. Порано мислев дека е така, ама потоа сватив дека апсолутна слобода е неврзано со никога и со ништо и дека тоа е... И осудување, тоа е може на светот, би? Да. Крај, сам, тоа е катаклизмично, сам човек на светот. Значи, за слободата зборувам. Не само манастир Фуентерабија, и каменот, моето хималајско искуство, и Индиго Бомба, и сите тие на различен начин, и се што сум напишала досега, без да сакам, не сум се поставила цел, сега ќе работам на тема слобода и ќе земам секрет да го кршам мразот. Само произлегува од моето внатрешно битие и од моето поимање на светот и на човекот и на себе си. Така. Како ја обяснувате дека сте им помогнале на некои луѓе да го скршат, може би, се радувам, се радувам кога ќе имам такви видови коментари и одгласи и тоа ми е највредното нешто што најмногу ме радува дека сум успела некого да допрам и малку од малку да сменам во не јас да сменам, сам да се смени, да прескокне еден зид или една рамка од скалата на која што се наоѓа. Инаку, Јасмина, ова што, она на што вие се сопнавте сега и јас се сопнав пред изминатава недела кога правев интервју со Јагода, сосем на случајно, еве како енергиите ни се врзаа, денеска сме заедно гостинки во емисија, а задутрак излезе веќе незиното интервју во Портрет, во списанието за кое јас пишувам и токму таму ја има таа реченица дека... слободата? Да, дека апсолутната слобода всушност е апсолутна осаменост. Да. Не би кршала мраз до толку за да бидам абсолютно. Некако јас сум сега под некаква фасцинација за слободата, ствари, нели, нормално е можеби за да. И за оваа возраст да речеме, еве и мојата нова книга Слободата, да. Е со наслов Ехо на слободата. Видав. Да. Размислував многу за насловот и мислам дека тоа некако најубаво ги заокружите тие културолошки диалози кои се обидуваат, баш како што кажа Јагода, да поместат скала по скала. Во таа некаква духовна вертикала, да речеме. Така да, слободата само по себе е многу мокен, многу опасен збор и треба да сме многу внимателни во однос на рефлексијата која сакаме да направиме со неа. Исклучително. Апсолутно. Како ја објаснувате порака, односно причината што пишувате надвор од вашата книжевна традиција, од просторот каде што потекнувате? А не знам дали... Еве, овие неколку романи, да, кои што ги споменавме. Не би рекла... Сепак... Ако не знам што подразбирате по традиција од која потекнувам... Од тука. Значи ме прашувате зашто темите не се... Темите не се, да, продажба на органи, како што беше, так. А затоа што мислам дека тоа што го пишуваме е толку универзално што секаде припаѓа. И ова за слободата што го зборуваме, и за хуманоста, за Индиго Бомба, и за духовноста, за растењето, за натрешното битие, растењето, за соочувањето со самиот себе, дека со себе ми е се едно каде ми е лоцирано действието. Не само во моите романи и други, и кога читам романи на други автори и воопшто литературни дела. Не бите на просторот, битна е пораката. Сосема ми е се едно дали, да, дали се каде се случува, дали на крајот на овој свет или на крајот на некој друг свет. Важно ми е што оттаму пораката таму, да ги цркам, или да пратам како порака. Како она на Кант, нели, тој велел никаде не морам да заминам за да бидам секаде, нели? Да, така, но кој ќе се замине некаде па после ќе се види дека секаде. Па, сека, да. Дека секаде е по-добро. Добро, книжевниците обично секаде патуваат. Патувам. Бараме дозволен тој фантазмагоричен свет.
макар што ви навистина бевте. Да, навистина сум била секаде таму кај што ми е напишано. Но не толку долго колку што оставило огромна трага во мене за да можам од таму да исцрпам и да го донесам тука, затоа што на пример во Фуентерабија ме прашуваат многу често дали сум била во Фуентерабија, дали ми е измислено место, па го гуглале, го изгуглувале дека постои. Така, што е? Дали постои воопшто? Да, значи постои. Рековте дека не случајно Фуентерабија Ф е со голема буква? Не. Значи постои местото или не измислено? Не, местото си постои. Одма ќе го најдете на Google, во Баскија е, до Сан Себастијан, кај што се одржува филмски фестивал, јас одев на филмски фестивал во Сан Себастијан, а во Фуентерабија си отидов сама, ме интересираше како изгледа некој мало градче таму, покрај океанот, и бев само 3-4 часа, сосем сама во едно кафоле и низ уличките. Значи, од тие мои 3-4 часа, кој што ми остана, не знам како тоа да го објаснам, ете така, ме допреа, излезе дека Фуентерабија е моето место кај што се случуваат нештата, но тоа може сегде да биде и кај нас во Македонија. Слободата е слобода, љубовта е љубов, односите меѓу... Универзални теми кои што се е исто. Нема никаква разлика. Каде и да одиме, сигурно никаква разлика. Ке не пресретнуваат универзалните теми. Вашето портфолио е импресивно, темелна новинарка сте, активистка, хуманист, продуцент, пишувате поезија, пишувате проза, работите во списанието магазинот Портрет. Исто така автор сте и бевте автор на едно од најпопуларните емисии Пулсирање, Пулс, која што навистина освои многу награди за најдобар телевизичен проект во Македонија. Така и повеќето од јавноста ве препознаваат како автор и водител, која што одамна. За жал ја нема одамна, се надевам дека повторно ќе се врати. Ви благодарам. Автор сте на книгите Пулсот и времето и ехо на слободата, кој што велите дека е ехо на слободата на колективниот идентитет кај нас. Колку од сето она што го сублимират и од вашето искуство, кој што е навистина и како поет, и како книжевник, и како новинар, кој што со посебен креативен и автентичен израз ве познаваме, колку во Македонија е храброст, или генерално денеска е храброст да се биде и новинар и да се пишува, и колкава е моќта и на писателското и новинарското перо? Моќта е огромна. Да, моќта на перото е огромна, навистина може да направи промени. Така на новинарското перо? И па и новинарското перо, да. Така што сметам дека секој треба да се избори во, како да кажам, во своето обкружување колку може повеќе. Повторно се навраќаме на слобода, да, значи термин да, слобода кој што не. Да, камче по камче, трошка по трошка колку можеш да го направиш овој свет подобар. Може би звучи идеалистички, на некој може би ќе му звучи многу наивно, романтично, типички како сакате. Но јас сметам дека тоа е, како да кажам, суштината на секоја личност, значи проактивноста во општеството, личниот ангажман, колку сме спремни да дадеме од себе за да место во кое живееме и функционираме го направиме просто да ни биде попријатно и за нас и за следните генерации. Така што пишувањето е само една од борбите за слобода. Без разлика кога велам пишувањето, тука мислам и на различни жанрови, новинарски, поезија, проза, есеистички, се едно. Сика да каде што ве има. Бидејќи, да, јас некако не би сакала да се фиксирам само за еден жанр. Така што сметам дека тоа е зборот, е едно од моите оружје. И оружје не ми се допаѓа како термин, многу милитантно некако звучи. Па за слобода треба борба. Да, ама треба некаква борба. Кога велам борба, велам на верба во подобар свет, на некаков личен ангажман. И сметам дека човек треба да е несебичен во тој поглед. И да се обиде па и своите граници да ги поместува, не само општествените, него постојано и своите граници, своите цели, првенствено своите, да. А потоа тоа е невозможно, да. Како? Наскоро ќе биде промоцијата на новата книга. Да, многу скоро ќе биде промоцијата на мојата нова, односно на мојата втора книга.
Ехо на слободата. Промоцијата ќе биде на 12 април. Еве ве поканувам сите и вашите гледачи. Ви благодарам и честитки со времено. Ви благодарам, промоцијата ќе биде од отворен тип. Еве многу луѓе маж ме прашуваат дали ќе требат со покани. Не се разбира дека не би сакала тоа да е еден херметички затворен настан, планирано да биде некаков мултимедијален перформанс. Со неколку промотори можам да споменам дел од нив, професорот Владимир Мартиновски, професорката Ана Мартиновска. Имаме едно музичко интермеце, еден убав музички дел со Бранко Николов од Фолтин. Нивниот звук навистина е универзален, веќе кога зборувавме за универзалните пораки. И мислам дека нивната музика е еден вид поезија, навистина поезија. Корицата ја направи уметникот Ване Костуранов, така што се обидов некако да ги вклопам нивните сензибилитети во она што е моја порака до публиката и до јавноста преку оваа книга «Ехо на слободата». Честитки уште еднаш, кај се надам дека ќе имате успех, како што имате и до сега успех во повеќето медиуми. Ви благодарам дека во МКЦ, во клубот Стоја, часот вечерен термин, ако сте слободни, ќе ми биде навистина чест. Ви благодарам. Автор сте на романот «Пишувајќи ги изгубените топки», хроники, вишнови хроники и се разбира одбројување кое што навистина доби позитивни критики и добитник сте на годинешната награда избрана книгата за роман на годината. Велите дека ќе пишувате се до последниот писат, односно и до последниот читател, додека доколку некој страствено ја отвори книгата и со страст ги прелистува страниците. Исто така потенцирате дека не е битно, односно потребно е да шансите да се создаваат. Постојано да се работи да се создаваат шансите, дека вие имате сега шанси, не знаете какви се во минатото на вторите, меѓутоа денеска дека се големи шансите и предизвиците за еден млад автор. Какви беа вашите предизвици? Вака, прво за шансите, ова го имам споменато повеќе пати. Романот одбројување беше, мислам, неговото објавување беше неизвестно, во смисла тој беше напишан, меѓутоа нели конкуриравме на оној конкурс од Министерство за култура годишниот. Тоа значи се случи пред една година. Беше одбиен со сите книги на Или-Или. И романот беше напишан и беше неизвестно дали ќе излезе тогаш или не знам, може би после година дена како што излегуваат сега другите книги. Малку мораше сите да вложиме упорност пред се и мојот издавач Или-Или, кој што мислам е навистина голема поддршка. Други луѓе од страна, значи романот е спонзориран исто од фирма, лектор кој што го лекторираше бесплатно после она техничката поддршка, сето тоа се направи со цел да ете да не стои во фиока, во лаптоп сега романот. И во таа смисла беше кажано дека некогаш треба повеќе да се потрудиме. За читателите, да, преска спомнав дека до последниот читател, додека гледам дека дека едва чекале вие да издадете нов роман за да... Тоа просто уште вака се исчудувам кога ќе помислам на тоа. Не, да, не на тоа е за пофалба, мислам. Долг период не се случило, ето така, долго време да се исчекува некој да напиша нов роман. Да, тоа да би создавала до последниот читател, поготово овој роман, свесно уште од почеток, мислам, кога имав некој нацрт околу е великов, кај ќе се движи, што ќе прави, имав идеја да заврши среќно, да има среќен крај. Колку вашите ликови мислите дека влијаат врз светот на луѓето кои што ги читаат книгите? Дали живе современиот роман? Па тоа баш е супер ова што ме прашавте, зашто е надоврзување на она со тоа што видов дека еве има читатели кои што нели ја чита Вишнова хроника, заради тоа сакав свесно да заврши среќно, да заврши, да има среќен крај, да биде некако тоа некоја порака што испраќа наде, живот. Мислам дека на сите малку ни недостига тоа. Еве и во литературата, ако гледаме. Генерално, има некоја меланхолија, ликовите се така по-песимистички обоени, се чувствува тоа и тоа како. И во моите предходни романи, не сум никаков исклучок во таа смисла, затоа сакав овој да... Ово е доста и меланхоличен во текот, нели? На крајот испраќа позитивна порака. Убава порака испраќа. Да, ведра порака и сакав
мислам, мене, доколку таа порака стигне до еден читател, јас сум задоволна. Сте постигнала целта? Да, секој нареден, секој плюс читател што ете ја примил таа порака ми е плюс. Уште еднаш чиститки за наградата и се надевам дека ќе продолжите понатаму да пишувате. Понатаму ќе ве чекаат со нетрпение да објавувате нови романи. Дали можеме повторно да се навратиме околу слободата, сервилност, еве постојано цело време зборуваме за слободата. Што научивте од новеловецот Иво Андрич кој што дефинирајќи ја сервилноста пишува дека постои една приказна каде што во дворот на некој султан живел некој службеник кој што имал едноставен чин, чинот му бил Евет Ефенди или да Ефенди, кој што неговото задолжение, единствено задолжение било постојано да мрда со главата во знак на одобрување си што ќе каже султанот. Сакам да прашам, дали може би едно од главните борби на книжевникот, на книжевниците може би е да ја одбранат и културата, и уметност, и книжевността пред понизноста, пред владата, пред власта или политиката? Не само на авторот, туку на секој од нас, на секој човек е... Сите што сме... Сите што постоиме и сите што сме луѓе, а сите што живеат се луѓе, мислам дека тоа би било првенствено како една собствена наредба или одлука пред самите себе си. Дека не за сервилността, не за... за наведнувањето глава, не за не и не во однос на вашето прашање. Не го правиме тоа сите. Многу ми се прават дека не го гледаат. Ги затвараат очите, полесно им е така. Ама авторите, луѓето што пишуваат, луѓето што создаваат и што сакат да пратат пораки, не би смеле да си го дозвола тоа, затоа што се на јавна сцена и затоа што нивниот збор, како што вели Фросина, еден да го прочита и еден да го допре, а може погрешно да го допре и погрешно да го прочита и погрешен пат да го однесе. И многу е страшно. Неодговорноста на авторите кон на овие теми, ги има такви. Ги знаеме и по име и по презиме во нашето општество, во нашето окружување. Ги познаваме како се однесувале, во едно време, како во друго време, не само автори, новинари, така натаму, уметници. И ужас ме фаќа од оваа тема и од таквиот вид однесување, многу штетно, многу исклучително штетно, големи штетници се бидејќи луѓето кои што ги следат, кои што ги читаат, ако ги читаат, а ги читаат макар еден. Макар и еден, и тоа едниот, ако биде заведен, веќе нанеле огромна штета. Да, меѓутоа, дали треба да бидеме погласни, односно, дали книжевниците треба да бидат погласни во одбрана на... Па секако. Да, секако. Има една писателка која што неодамна ја интервјурав, наша писателка, вели да се молчи, при јазик да се молчи, значи, или имаш некаква хипотека, или планираш некаква фотеља. Парафразирам сега, ама нешто во тој контекст беше. Или немаш јазик. Ти го отсекле. Така што, молкот на писателите за мене е навистина проблематичен. И на уметниците, генерално на секој граѓанин и граѓанка. Значи, не зборуваме само тука за сферата на културата, тоа е, ќе стигнеме до Аристотел, за он политикон, или нашиот... Нашата одговорност кон општеството, ние треба да покажеме свесност и одговорност кон светот кој го создаваме околу нас. Или го прифаќаме конформистички, безидено, како да кажам, литаво, сервилно, како што рековте вие, Јасмина. Така што сметам дека потребни се погласни писатели, немам чувство дека беа доволно гласни. Сега има исклучоци, се разбира, но ако зборуваме, ако генерално за писателската фела, немам чувство дека беше многу гласна. Јас мислам дека нема. Изминати беше гласна, да. Да, многу важни општествени прашања. Премногу беа замолчени, немаше, ги немаше ставови. Ниту некаков став, ниту. Знаете како, кога ве слушав за ова за Иво Андрик, се префрлив сега во светот на филозофијата малку. Хана Аренд пишува токму за тоа, за штрафчето во целата машинерија на злото, нели? Така што не се само оние кои што некаква политичка елита, да речеме, или
некаква економска елита, главните моќници кои што го креираат овој суров свет. Тие не се единствените виновници. Се разбира, прсто треба да е најдиректно вперен во нив. Но сите ние кои што сме штрафчиња во таа машинерија, имаме можност да направиме некаква промена, нели? Баналноста на злото, токму ова би бил мојот одговор на вашето прашање. Баналноста на злото. Да, имаше, мислам, поготоа последниот период беше одличен тест да се покаже ете, позицијата на писателите, на уметниците, кои што не треба само уметноста, треба и државата да ја бранат, мислам, да бидат коректив на обштеството. Меѓутоа, имаше и доста што се искажа. Значи, нели дали посредно преку книгите, преку пишаниот збор или директно на улица, имаше такви што го кажа своето мислење и својот став. Меѓутоа, за жал, имаше и, ете како што кажа Јагода, некој што стоја настрана. Тоа е, мислам, тоа е историска шанса што ја пропуштили. Сепак, писателот влијае, ако не на никој друг, на читатели. Што знае, во историјата пријател... секојаш била предводници, да, некакви да. Движења и... Можеше да има повеќе, имаше секако писатели што се искажа, меѓутоа имаше доста што го премолчува сето тоа. Сосема на крај, колку неизвестност и состојбата во нашата држава инспирација за вас, писателите? За мене не. За мене не како конкретна ситуација. Мојата лична внатрешна состојба ми е момент на инспирација и влијае на моментот на кој ќе одлучам да пишувам нешто или не. А моменталната состојбата општа влијае на моето, да не раскажувам, на моето расположение, на мојот на тоа што на гнев кој што би можел да ми се роди, па на потреба да го искажам тој гнев, па да делувам некако, да земам пушка од зборови па да пукам и така натаму. Значи, не сум тој вид автори на кој што моменталната состојба, актуелната состојба делува за да пишува. Так беше прашањето, не? Апсолутно, да. Така. Јас не можам да ви дадам... Затоа може би потоа патувате за да најдете инспирација? Па не патувам за да најдам инспирација. Патувам затоа што сакам да патувам и секоја што сум сакала. И таму повеќе сте инспирирани, може? И потоа кој ќе се вратам овде, може би актуелната состојба баш на тој начин, па индиректно ме носи на други места, како можно бегство, неспишување, бегство, а и бегство, неспишување во некои други светови. Може би така, никогаш не сум размислувала, може би ќе размислам на оваа тема. Да, за... и Кундареве, ќе го спомнеме за тој психолошки екзил. Ми се чини дека просто човек не може да биде комплетно недопрен или целосно имун на се што се случува околу него во обштеството. Кај мене тие патишта некако се преплетуваат едно со друго. Едно е оно што рековме, тие некакви индивидуални подруми или лифтови. Друго е се оно што се случува околу мене. Така што јас, барем и низ мојата работа и низ пишувањето и низ сите други алатки кои ми се блиски во овие културолошки сфери, се обидувам да правам некаков коректив и за себе и за другите. Го сваќам тоа како некаква мисија, не знам како да кажам. Апсолутно. Да. И така и се поставивте и во медиумот кој што работевте и буквално ви беше мисија. Па сум се обидувала секогаш во со соговорниците да ми бидат еден вид и огледало за себе, а од друга страна и да допрам во некои нивни светови кои се неоткриени на јавност. И огледало на обштеството. И огледало на колективниот идентитет, на самото општество. Класи вашата... Да. Затоа и често велам дека интервјуто всушност не е занает, тоа е состојба на духот, затоа што во таквиот тип на блиски разговори, освен ако не си клаустрофобичен, треба навистина да умееш да се доближиш до соговорникот, за да влезеш и во себе, а при тоа вадејќи го она што е внатре во тебе и во другиот, так, и да се отворат нови хоризонти и нови пораки од другата страна. Навистина, јас барем се обидувам некако да пливам од поединечното кон општо човечкото. Не знам, не сакам херметички да се затворам само во еден облик, би рекла дека тоа е оно што јас го работам и што го пишувам е некакво спој меѓу интимното. Сакам да се тоа универзални пораки се разбира, но да допрати до тоа што е некаква, не знам, општествена неправда, некакви важни каузи кои ни се наметнуваат во конкретен временски период. Така. Па да, јас повеќе не ми е инспирација, реалноста повеќе доаѓа како последица
затоа што јас сум дел од таа, од ова реалност што ја живеам, не случајно тука се и ликовите тука действуваат, баш се локални, секојдневни ликови. Од таа причина реалноста мора да биде силно присутна и доста веродостојно опишана. Така. Јас навистина ви благодарам за одвоеното време, ви благодарам што бевте дел од емисијата. Ви посакувам успех на секаков план, продолжете и понатаму да не облагородувате со вашите креативни светови и дела. Ви благодарам на гостувањето. И ние. Благодарам. И ние. Ја следевте дебатната емисија «Култура до гледање».